Почитувани, она што долго време го тврдевме, дека функционерите од претходната локална власт во Прилеп, на чело со екс-градоначалникот Маријан Ристески и ВМРО-ДПМНЕ, вршеле невидени злоупотреби на парите од граѓаните, се потврдува на секој чекор. Информациите кои вчера јавно ги изнесе актуелното раководство на јавното комунално претпријатие Комуналец даваат прецизна слика за долгогодишното расипничко и незаконско постапување со парите на претпријатието од страна на екс-директорот Златко Ристески. Имено, во периодот од 2005 до 2017 година, за своја лична употреба, Ристески подигал парични средства од касата на јавното комунално претпријатие Комуналец во вид на аванси, чиј вкупен износ достигнал висина од над 5 милиони и 520 илјади денари. За ова, против Златко Ристески, долгогодишниот директор на јавното комунално претпријатие Комуналец и прв братучед на екс-градоначалникот на Прилеп Маријан Ристески, е поднесена кривична пријава за злоупотреба на службената положба и овластување. Јавноста очекува повеќе одговори, меѓу другото и за тоа дали авансите биле користени за покривање на коцкарските долгови на екс-директорот на Прилепски Комуналец. Очекуваме истрагата да открие и зошто екс-градоначалникот на општина Прилеп, Маријан Ристески, и покрај ваквите злоупотреби, дозволувал неговиот прв братучед во континуитет од 12 години да извршува функцијата директор на јавното комунално претпријатие Комуналец. Почитувани граѓани, одговорност мора да има за сите оние што безобзирно ги злоупотребувале јавните функции и парите на граѓаните. Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ нема да успеат да го сокријат криминалот во сопствените редови, без разлика со какви манипулации се служат. Правда мора да има и ќе има. Ви благодарам.